мечтали люди. Токмутой прв го направи тоа за што луѓето сонували и Лиди Години, полетал во Вселената. Токмутогаш, 54 години пред, на 12 април 1961 година, почна новата ера во историјата на човештвото, ера на освојување на вселенскиот простор. Но прв сепек беше токмутой, Јури Гагарин. Јури Гагарин. Овој навистина човек кој што е одликуван со орденот на Советскиот сојуз и кој што натаму треба младите генерации исто така да ги потикнува на храброст и на желби за нови победи.